Tinisit Mătuitor, bună seara și bine venit tunica, una ediție din Cantea Armănească. Ea stică născută ca Wikipedia, anamesa din mai largă populație, ea stică născută ca una enciclopedie liberă, eu puteți băgați multe informații de sferi diferente. A este enciclopedie liberă, o filizează și matinerile și matricutele generații. Tema de care vă discutăm azi este Wikipedia, a scopolul este ațați una organizație neguvernamentală sub titlu Împărțătă știare, a dră un proiect de a băgare mai multe conținere pe Wikipedia pe limba armănească. Ața era și ucazit, și azi tu scântea armănească, îi călisim Toni Ristovski și Nino Bogdanovski, a curilă zăcem până zua și genevini tu scântea armănească. Dobar den și dobre doidoste vă emisията на Влашки язик. Добар ден, фала за поканата и задоволство ние да го представиме проектот што го споредувавме во вашата заедница. Тони, јас во најавата спомнав дека вие од организацијата Споделено знаење подготвивте еден проект за збогатување на содржините на Википедија на влашки јазик. Кажете ни како дојдовте на оваа идеја? Така е. Ние, значи, како споделено знаење и како волонтери од македонската Википедија, сме активни, значи, за развивање на проектот пред се на Википедија за македонски јазик од дамна, значи, јас лично сум вклучен од 2010 година, а волонтери и администратори на македонската Википедија се присутни и предходно. Затоа дојдовме до идеја дека не само да ја развиваме, бидејќи Македонија нели не е само на македонците и са оние говорители на македонски јазик, па сакавме да ги вклучиме заедниците кои немаат наставни јазици во Македонија, а тоа се влашката заедница и ромската заедница, и заедно со лицата кои, значи, имаат оштетен слух, направивме еден проект кој ќе им ги зголеми нивната, ќе им го зголеми нивниот капацитет, односно ќе им даде вештини да можат и они да ја развиваат Википедија на нивниот јазик. Па така имавме големи активности, значи спроведени со влашката заедница, со ромската заедница и со заедницата кои го користат знаковниот јазик. Пред да започнете со збогатување на содржините на влашки јазик на Википедија, вие направивте и истражување на терен. Кои се активности беа предвидени и реализирани со овој проект? Официјално беа три фази во кои што се одвиваше овој проект. Истражување, имплементација и на крај евалуација или оценување од сето тоа. А пред истражувањето имавме една предфаза во која што морам да споменам и сметам дека е многу битна не само за овој, него и за секој друг проект, а тоа е таа идеја што ја имаме, што ни е во главата, начинот на кој што ќе ја изведеме, го имаме обезбедено, да ги најдеме луѓето и контактите, значи да искористиме делумно лични, делумно преку други познаници контакти, да ги собереме познатите лица кои што ќе работат паралелно со нас на проектот на поврзани со одредена заедница, да ги сконтактираме за да можеме полесно самите заедници да ги анимираме. Во фазата на истражување, значи, спроведовме анкети кои што беа расширени по заедниците. Имплементацијата се одвиваше во главно временски најголем период зафати, каде што беа самите обуки и работилници и на крај над преварот. И оценувањето си беше, нели, на крај да добиеме една јасна слика за тоа што и како направивме. Во фазата на истражувањето, да речем, имаше еден интересен момент каде што начално ние тргнавме со одредена идеја, меѓутоа резултатите од истражувањето и анкетите што ги спроведовме, увидовме дека можеби треба малку да го модификуваме самиот проект и малце да ги слушнеме другите заедници што имаат да кажат, а не тоа што е наша првична замислена цел, и моравме да се прилагодиме, меѓутоа на крај мислам дека искочи сето како што треба. Во анкетата имавте повеќе прашања, меѓу кои колку литературата на влашки јазик е достапна во дигитална, во печатена форма, колку власите ја користат Википедијата, дали таму уредуваат содржини, какви беа резултатите од тие истражувања? Заклучокот што го изведовме конкретно од тие прашања е дека има недоволна застапеност, значи и на дигитални и на пишани материјали за влашкиот јазик, и тука е главниот проблем. Каде, пошто нели Википедија е дигитална енциклопедија и ако имаме пишан извор, можеме лесно да го пренесеме на интернет, да го дигитализираме. Главниот проблем кај влашката заедница е конкретниот случај тоа што
недостапност на пишаните материјали, а уште помалку недостапност на дигитализирани такви материјали кои што ќе можат полесно да се пренесат, особено кај помладата публика, бидејќи ајде, за пишаните горе-доле тука се да речеме повозрасните, ама и помладите гледаат во главно дигитално да се пренасочат. Така да тука е главниот проблем што го детектиравме уште у самиот почеток при самото истражување. Рековме дека во врска со овој проект направивте истражување на терен, имавте контакти со повеќе власти. Каков беше интересот на влашката заедница во врска со овој проект? Па интересот на влашката заедница може да се каже дека барем не ги задоволи нашите очекувања, но увидовме пред се во истражувањето покрај голем проблем како што беше изворите, односно пишаните материјали или дигитализирани материјали кои после можат да се користат во уредувањето. Голем проблем е што кај властите што они можат да го говорат јазикот, но голем дел од нив не знаат да го пишуваат. Тука се соочивме ние со проблем, бидејќи идејата на овој проект е и за развивање на Википедија на вашки јазик е самите тие уредници или учесници во проектот е да уредуваат на Википедија на вашки јазик, поради фактот што вашкиот јазик на нив не им е толку лесен за пишување или пак имаат потешкоти, нам ни создаваше и проблеми, но тоа е проблем кој го има вашката заедница. Може да се доведе до заклучок дека тоа е поради тоа што не постои како наставен јазик, влашкиот јазик во нашата држава. А воедно, исто така, увидовме и интересни моменти на време на обуките, е тоа што разни учесници од разни делови од нашата држава, например од Битола или од Штип или од Кочани, употребуваат различни зборови или пак зборови при пишување. И тоа е заклучок дека нели кога не постои некој тело, кој го надгледува јазикот за спроведување или пак норми не поставува, односно имаме луѓето самите си ги задаваат своите норми или ги пишуваат на некој свој начин. За Википедија се мисли дека секој може да напише нешто, меѓутоа многу пати можеме да слушнеме дека тие податоци не се веродостојни. Факт е дека на Википедија постои контрола, сигурно дека не може се да се објави. Кажете ми каква е процедурата во врска со овие материјали кои што се напишани на влашки јазик? За Википедија преовладува мислењето дека никој не ја контролира или дека секој може да ја уреди, дека тоа останува така, непроверено или пак може да остане таму како што е внесено, но не функционира на тој начин. И има улоги на Википедија, односно уредник е секој оној кој првин ќе го внесе текстот и ќе напише нешто или пак ќе внесе некоја промена во веќе постоечка статија. Но таа постоечка статија или таа нова статија која се создала подлежи на контрола од страна на администратори, а администратори се лица кои се со подолготрајно искуство на Википедија, кои знаат што треба, што не треба да стои на Википедија, или се луѓе кои ги проведуваат изводите на внесените работи. Например, доколку некој стави дека властите се дел од романскиот народ, тоа ќе подлежи на контрола и ќе се прегледа таа информација и нема да се објави или ќе се тргне таа информација. Така што на Википедија на македонски јазик, конкретно можам да кажам дека постојат 17 администратори кои ги прегледуваат секојдневните промени, додека на Википедија на влашки јазик постојат само 20 администратори, бидејќи е многу помала самата Википедија во големина. Во врска со овој проект вие организиравте еден вид на надпревар, едноставно имавте јавен оглас до влашката заедница, секој што сака да пишува статии на Википедија да се пријави и по тој повод организиравте и обуки. Каков беше интересот на влашката заедница за учество на овие обуки, бидејќи и пред овој проект имаше неколку статии, имаше статии на влашки јазик на Википедија, меѓутоа мале бројот на властите кои знаат да се најават, да направат свој акаунт на Википедија и да објават своји текстови. Имаше интерес, не дека немаше, може би не во толков огромен број, меѓутоа имаше интерес за самите обуки. Во текот на ноември одржавме три обуки за уредување на Википедија
Интересно беше тоа што на самиот надпревар, да речем, имавме и учесник кој што уредуваше на надпреварот, меѓутоа не беше дел од обуките. Значи, сепак постојат луѓе во заедницата кои што можеби не се доволно анимирани или нема доволно слободно време да се посветат на уредување на статии. Меѓутоа, успеавме да детектираме и такви корисници. Надпреварот се одржуваше во текот на месец декември и јануар, значи отприлика една временска рамка од 30 на дена. А обуките што се одвива, да, интересот не беше можеби на некој си огромно ниво, меѓутоа секоја обука имаше интересно доаѓа некој лица повторно. Значи нешто научиле на првата обука, да се доучат, да се дообразуваат, веројатно тоа беше кај, мислам дека кај повозрастните, бидејќи у стартот го имаат проблемот со самата работа на компјутери, па чекај како беше ова, како може ова да го, ова го направив дома, добро ли е, не ли е добро и така натаму. На обуките што ги обучувате, учесниците може да научат технички како треба да ги уредуваат овие статии. За кои теми имаше најголем интерес? Од која област беа најголем број од текстовите што беа објавени во рамките на овој проект? Така, ние значи пред почнувањето на обуките и пред почнувањето на надпреварот направивме некоја наша интерна предок листа која ја дистрибуиравме на учесниците и од каде они можеа да добијат одредена инспирација, нели, за обуките, за како да уредуваат, што да добијат како идеја пред нивното уредување. Но сепак мислам дека најинтересни им беа темите за градовите од каде што они потекнуваат или местата од каде што потекнуваат, места кои во денес или пак во минатото имало голем број на влашко население, па така имаше дел од учесниците кои уредуваат градови во Источна Македонија, како што е Кочани и Штип, например, кои не беа воопшто застапени на Википедија на влашки јазик, а исто така имаше статии за власи кои направиле нешто значено за Македонија или пак нешто направиле општо за влашката заедница, како личности кои оставиле белег. Така да тие се беа најголем од бројот темите, беа на пример за личности или за населени места, што и за почетници како уредници се и најдобри теми за уредување бидејќи се најлесни некако за пристапување. Нино, вие спомнавте дека овој проект се реализираше во три фази. Последната фаза беше евалуација, односно оценување. Кои се резултатите до кои дојдовте по завршување на овој проект? Во конкретниот случај, резултатите ни покажа, сега да не идам со стрикни бројки, меѓутоа ни покажа дека релативно помала заедница може да допринесе многу повеќе од бројчаноста, значи на учесниците. Голем број на статии се направија одново, уште поголем дел мислам дека се коригира и се уредува и се до збогатија, да, веќе постоечките статии. И резултатите и ово оценување на крај ни покажа дека всушност успеавме во намерата да ја анимираме влашката заедница да почне да користи Википедија за собствени цели првенствено, значи за да, ако ништо друго, си ја зачува и на тој начин проба да се ја зачува културата, јазикот и се останато. Значи успеавме во таа намера, мислиме дека ќе продолжи тој, да речеме, моментум кој што ќе ја држи заедницата да продолжи да се уредува и на некој начин да се стане само одржлива како концепт. Тоа впрочем ни беше и целта на главниот проект, каде што ќе пробаме да креираме заедница која што еден ден ќе може сама од себе да си ја храни Википедија со нови содржини, со стари дополнителни историски и така натаму. Така да резултатите се задоволителни и мислам дека ни покажуваат доволно да можеме да продолжиме и понатаму. Одржливоста за секој еден проект е навистина важна. Вие спомнавте дека се надевате дека во иднина ќе се зголеми бројот на влашката популација која ќе објавува текстови на влашки на Википедија. Во тој смисол да го прашаме Тони, какви се вашите планови за во иднина?
Плановите за во иднина, особено со вашката заедница, која покажа, како што каже и Нино предходно, значи, интерес не во поглед на број на учесници, но барам во поглед на уредени судржини, ни даде потик да ние осмислиме и уште еден надпревар, односно вашката заедница за прв пат е вклучена во надпреварот кој се организира во Средна и Источна Европа. Именно тоа е надпревар, меѓународен надпревар кој се одржува на сите Википедии и сите јазични изданија на Википедија за заедниците кои се во Средна и Источна Европа. А Википедија на македонски јазик во тој надпревар учествува веќе од неговото постоење од 2015 година, но ете во оваа година благодарение на нашиот проект и на тоа што заедницата на вашката заедница кај нас доби конечно обуки како се уредува на Википедија. Тие се вклучени во овој надпревар кој започна вчера, нели, на денот на пролетта, бидејќи се нарекува Сија пролет, и ќе трае се до 31 мај. Со тоа се надеваме дека со овој надпревар, но и со други иницијативи кои ќе следат во иднина, вашата заедница ќе остане во контакт со Википедија. Ова е навистина еден значаен проект за влашката заедница, бидејќи навистина во изминатиот период имаше статии на влашки јазик, меѓутоа бројот на тие статии е многу мал. Со овој проект се зголеми, меѓутоа сепак тоа не е доволно. Во овој проект бевте вклучени еден поголем тим кој заеднички работевте? Покрај јас, значи Нино како дел од тимот, беа и Дејан Лазаревски и Кирил Симеоновски, кои исто така, значи, беа вклучени во целото спроведување на проектот. Кирил е, значи, исто како и мене, не како сме поделени, значи, 20 се дел за наменети за програми, за логистика, а дел се волонтери, односно како што се вклучени уредници, долгогодишни администратори на Википедија на македонски јазик. Тоа се мора да се направи таков спој, бидејќи кога се предава нешто за Википедија, некој што тоа ќе го прави мора да има признаење за тоа, да знае како се спроведуваат тие статии, нели, како се пишуваат улогите и слично, за да им на новите корисници полесно им го доловиш концептот за Википедија. Проектот траеше 7 месеци, заврши овој јануари, и мислам дека сосем задоволително беше спроведен. Тони, навистина една убава идеја се реализираше во пракса. Јас верувам дека вашите активности ќе овозможат одржливост на овој проект и дека бројот на влашките статии на влашки јазик на Википедија од ден на ден се повеќе ќе се зголемува. За крај, која е вашата порака до нашите гледачи? Па да ја користат Википедија како алатка за зачување на влашкиот јазик. Нино, вашата порака до нашите гледачи? Да се охрабрат да пишуваат. На почеток на проектот ја немав доволно признаење за целосно уредување. Со текот на проектот ја си научив да си уредувам. И помладите да се вклучат повеќе во уредувањето. Благодарам многу, навистина ми беше драго што бевте гости во емисијата на влашки јазик. Тенисис мутритор, а есте е раника уна едиција дискантеа арманеска, тематикари зборам и ера Википедија, ши адрари мамулти статии пилимба арманеска. Христоција Рацко Нојши, видари буна.